Левица од самиот почеток се бори против функционерските привилегии, затоа што ние не криеме дека сме антиестаблишмент партија. Нашите пратеници, Стефан, не зимаат патни трошоци, иако имаме пратеник од Гевгелија, имаме пратеничка од Струга, а пратениците на ВМРО од тие места зимаат по 500, 600, 800 илјади денари годишно за патни трошоци, баш токму Гевгелија и Струга. Не, нашите пратеници нит зимаат патни трошоци, туку фино лепо си плаќаат кирија во Скопје од своите пари, затоа што логиката е на таа плата, извини дечко, ама можеш сам да си ги покриеш трошоците, зошто кога на работникот никој не му плаќа патни трошоци, ти да добиеш патни трошоци, имате разлика у плата пет пати. Мислам, тоа е едноставно логиката и за јавноста да биде јасно. Знаеш ли ти, Стефан, како изгледа парламентот кога ќе излезеш на говорница? Зоолошка градина. ВМРО седат пред нас вака рамно и довикување, дерење, гестикулации, гримаси. И знаеш за што највише има гримаси и дерење? За патни трошоци. Тоа најмногу ги боли, затоа што тие 14.000 евра што ги зимаат годишно, он, дечко, у 4 години ќе земе 60.000 евра и ние секогаш кога им ги спомнуваме патните трошоци, има една реакција, не знам како ти кажам, човече, бе, ко детето да сакаш да им го земеш. Така да, тие функционери се многу удобни во системот кој го имаат создадено и не сакаат тој систем никако да биде нарушен.